И поздрав на сите, добро дојдовте назад на каналот на Благадуша. Ете, не знам, ќе речам, се враќам со видеа, нема да се враќам, но овој пат стварно се враќам со видеа, како тоа ви го потврдувам, е па така ви го потврдувам, поради тоа што планирав уште претходно да снимам почесто видеа, но ете, како што можете да гледате, сѐ уште сум болен, ме фати тежок грип една недела, тие што ме следат на Инстаграм знаат, Стефан Благадуша, значи сите со мали. Ме фати тежок грип кој не ме пушта цела недела, еве, сѐ уште сум болен, но веќе не се издржува, решив да ви снимам видео, одиме со нов контент, одиме со многу појаки работи, луѓе, иначе сѐ уште тука војсот го снимам со телефон, сѐ уште микрофонот не ми е тука донесен и веројатно нема да го донесам за брзо во село, пошто останувам уште кратко во село, па одам во град, пошто веќе почнав со факултет, обврски еден милион, но нема да ве запоставам сега, стварно ќе има редовно видеа, само што разликата е што ќе има нов контент од претходно, така да ќе видите за што се работи. Битно е вие да ме поддржите со нашето мото. Како беше нашето мото? Јеби га, многу нормално. Само поддржете ме и за друго ништо не берете гале, јеби га. А што снимаме денес? Денес Бака Прасе ја објави неговата нова песна, тоа е дистраката на Кика. Кита, Кика, нема врска. Било како, ние сме тука дојдени не за драмата, туку за песната, да реагираме на песната. Ја немам слушнато и мислам дека ќе биде нешто сосема вулгарно, пошто тој стварно најавуваше нешто вулгарно на Инстаграм и такви работи, така да очекувам да биде нешто мрачно, нешто стварно вулгарно, навистина вулгарно. Мислам дека нема потреба да должиме, мислам дека може веднаш да преминеме на реакцијата. На Инста булја, јал те ние блам. Одма запирам. На Инста булја, јал те ние блам, така мислам дека рече. Пред се сакам да го прокоментирам. Дали видовте како му почнува спотот, буквално, исто како видеата од драмата, каде што тој реагира на неговите видеа и таа реагираше на... Тој реагира на неговите видеа. What? Јеби га, брат, Благадуша. Тој реагира на нејзините видеа, така да исто му е, така му почнува и спотот како да тој реагира на нејзините видеа, каде што има вметнато некој дел. Дебаг го правел спотот иначе. Мала си фулја, јал те ние блам. Канал ти нула, јал те ние блам. Са кевом гледаш та, јал те ние блам. На Инста булја, јал те ние блам. Мала си фулја, јал те ние блам. Канал ти нула, јал те ние блам. Са кевом гледаш та, јал те ние блам. Сцена ти. Добро, значи тоа беше рефрен. Е, сега, што сакам да го прокоментирам? Прво ќе прокоментирам на спотот кратко, како што можете да видите, Бака Прасе и Чуда тука ги глумат Кика и нејзината мајка, која не знам како се вика, не ја следам премногу Кика. Ми се допаѓа за сега спотов од тоа што го видов. Не е нешто премногу натрупано. Е, сега, што сакам да прокоментирам за песнава, скроз нешто поразлично од моите очекувања. Значи, на почетокот спомнав дека очекувам нешто вулгарно, нешто нападно, нешто буквално на со мрачен бит. Не, баш сосема различно од тоа, битов не е некој мрачен бит, така очекував да биде повеќе како рецитирање со вреѓање, но гледаме дека рефренот е со пеење, така да видиме понатаму. Ти смета разлог немаш са да не одјебеш. Челави ретар коме ја штета да гледа себе. Priča o Kiti, a svi ti komentari zbog mene može biti da se ti pred svima hvališ, kevi da se jebeš. Vadite dojke, krenule brojke, mama ugovara trojke, mama rekla može, o moj Bože, na YouTubeu Tinder kurva za momke, ko da si stojke, svašta bi da radiš za cifre o nolke, svašta ćeš da vadiš, ne znaš za rolke, stvarno mi se gadiš, pumpa ta usta za tebe jemo spladi. Maltretiraju me, idi žali se. Добро, буквално во овој дел тука, како што ги видовме, ја вреѓа баш тоа што го очекував, има рецитирање, добро, рефренот само му е со пеење, другото е како што и очекував со рецитирање, сега разликата е само во тоа што јас напоменав мрачен бит, нема мрачен бит, нема нападен бит, баш добро во некој смешен, хумористичен стил, да кажам. Мајци, dok ja pišem po tebi u mojoj šajn se majci, tim trending te izbacio, a tu su stranci, igraš kanter, ideš preko tamo guze te danci, reš. Na Insta bulja, jel te nije blam? Mala si fulja, jel te nije blam? Kanal ti nula, jel te nije blam? Sa kevom gledaš šta, jel te nije blam? Na Insta bulja, jel te nije blam? Mala si fulja, jel te nije blam? Kanal ti nula, jel te nije blam? Sa kevom gledaš šta, jel te nije blam? Podrške nema džabe. Буквално сакам да прокоментирам на спотот малку повеќе него ли на песната, ме бендисува тоа што спотот го осмислил толку добро, така да буквално сите работи, доколку ја пратевте оваа драма од почеток, јас ја пратев, да речем, оваа драма ете од почеток. И сите работи за кои се вреѓа тој и Кика, буквално сите работи за кои ја извреѓа, сите работи ги вметнал во спотот, барем до сега тоа што го видов. Значи, за цртањето, за видеата, за периката, за не знам за што, за милион работи, за сите работи за кои извреѓа, сите ги вметнал за сега во спотот. Така да тоа ме бендисува многу добро. Строфата, како што кажав, рецитирање супер, рефренот бомба, одиме понатаму. Бе стално смараш децу, јер увек си спремна да одговараш за паре немцу. И срећу, већу за срећу пали, мали канали крећу на мене, већ су пали. Еј, само се жај, стара школа и то ме смара, не би до бола, док вас карам, крену од лола, на врху сад сам, личиш на малог трола, многу гадна, јадна мала, она само кука, еј, јадан канал, то е срамота, брука, еј, нема садржај без мога курца, еј, канал пада, јер ја многу луцам, еј, васпитање се вуче. Овој дел што го слушнавте сега брзиов ме потсеќа на една претходна дистрака на Бака Прасе, тоа беше дистраката за Јасрештајн, колку си јаден, исто го има брз дел, па скоро речиси во исто флоу, така да слушнете, ќе видите дека сум во право. Из куће то е тако, ал туђе да коментаришеш ти, ма то је пако, то је пако. Кењаш сваком, смањи доживљај мала, јер си знамо шта на ќубу подржава твоја мама. На Инста булја, јел те није блам? Мала си хулја, јел те није блам? Канал ти нула, јел те није блам? Са кевом гледаш шта, јел те није блам? На Инста булја, јел те није блам? Мала си хулја, јел те није блам? Канал ти нула, јел те није блам? Са кевом гледаш шта, јел те није блам? Што заклучивме од сето ова? Значи, единствено со еден збор ќе речам, Бака Прасе покажа како се прави дистрака, за сите што не знаете како треба да изгледа една дистрака, да. Еве ви чист пример како треба да изгледа една дистрака. А вие заследете ме мене на Инстаграм, Стефан Благадуса, поради тоа што од сега почнуваме многу редовно со видеа, ветувам, значи, ветувам стварно. Имам многу видеа, иначе пуштам видеа и на Инстаграм, сториња и такви работи, и постови, и други срања, верувајте ме, срања што вредат повеќе од срања, иако се срања. Срања. Многу нови песни од мене, многу нови проекти наскоро, така да не должам повеќе. Оставете лајк на ова видео, оставете сабскрајб за поддршка, заследете ме на Инстаграм, Стефан Благадуса, сите со мали, а ние се гледаме во следно видео за многу скоро, луѓе, за многу скоро и со нов контент. Поддржете ме, ве сакам.